30 возачи биле санкционирани во акцијата која се спроведе на територија на Секторот за внатрешни работи Штип. Од нив речиси половината возеле брзо и заработиле казни. На 9 ноември на подрачјето на СВР Штип била спроведена акциска контрола на возачи кои управуваат возила со брзина поголема од пропишаната. За време на контролата биле констатирани 14 прекршоци, од кои осум во населено место и шест надвор од населено место. Санкционирани биле и 16 други видови на прекршоци, од кои шест за управување возило без возачка дозвола, два за нерегистрирано возило, еден за некористење сигурносен појас, еден за користење мобилен телефон и шест за непрописно паркирање. Засилена акциска контрола се спроведе и на територија на цела држава, при што санкционирани се 292 возачи кои брзо возеле. Од нив 10 возила се движеле со брзина над 50 километри на час повеќе од дозволеното, а едно возило се движело со дури над 70 километри на час повеќе од дозволената брзина. При тоа 172 возила ја пречекориле брзината во населено место, а 120 надвор од населено место. Засилените акциски контроли продолжуваат и во текот на наредните денови, информираат од Министерството за внатрешни работи. Оттаму апелираат до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи со цел побезбедни патишта.